Успешен настап на кикбоксинг клубот АСО Делчево на државното првенство за кадети и јуниори кој се одржа во Скопје. Клубот од Делчево освои вкупно 7 медали, од кои еден бронзен, 3 сребрени и 3 златни. Бронзениот медал му припадна на младиот Андреј Арсовски во дисциплината Point Fight помлади кадети минус 32 килограми. Сребрени медали во дисциплината Kick Light освоија Павел Стојчевски во категоријата минус 32 килограми, исто така за помлади кадети, како и Дилан Ивановски во истата категорија, но за надпреварувачи под 37 килограми. Кога сме кај сребрениот медал во дисциплината Point Fight во категоријата минус 42 килограми помлади кадети, Филип Јовановски се закити со ова одличие. Најсјајното одличие на кикбоксинг клубот АСО Делчево му го донесува Павел Стојчевски, Дилан Ивановски и Кирчо Костадиновски. Тие ги освоија златните медали во дисциплините Point Fight минус 32 килограми, Point Fight минус 37 килограми, како и Point Fight плюс 70 килограми. Инаку на државното првенство во кикбокс кое се одржа во Скопје, учество земаа 24 клуба со вкупно 166 натпреварувачи.